толкувањата на документите, начинот на кој се прикажани во јавноста, предизвика буреварот. Се запали фитилот и сега стануваат залудни сите објаснувања. Тие се неприфатливи на луѓето кои доваѓаат од светот, од Европа, да ни кажат, не им се верува, бидејќи на тој пат до сега бевме измамени. Mm-hmm. Значи, која беше подпишувањето на преспанскиот договор, беше ветено дека почнуваат преговорите. Бугарија и другите кои не сакаа да влезе Македонија во Европска унија по тие услови, молчеа, мислејќи дека Грција ја врши таа работа, дека тоа не решли проблем. Имаше предупредување дека ќе стаса бугарската фактура еден ден. Имаше такви текстови објавено во јавноста. Имаше. И таа стаса. И сега овие преговори, сите знаеме дека ќе траат 10 години. Може и повеќе. Во тој период ќе се сменат 2 или 3 влади. Значи, сите ќе имаат шанса во тие преговори да дадат свој придонес. Тие што зборуваат денеска дека имаат подобри решенија, многу доцнат. Подобри решенија, кога биле на тие позиции, зошто не ги направиле?